Со градоначалникот на општина Босилово, Ристо Манчев, вршиме увид во чистењето на каналот во оваа општина, кој што служи за одводнување на овој регион. При тоа на лице место ја набљудуваме координираната акција помеѓу Центарот за управување со кризи, АД Водостопанство и општина Босилово. Еден од посериозните проблеми со кои што се соочуваат граѓаните на општина Босилово се секако неисчистените одводни канали, поради што често пати доаѓа до поплавување на земјоделските, обработливите земјоделски површини и на населените места. Со оглед на тоа дека минатата година како општина се соочивме со една сериозна поплава, побаравме од сите надлежни институции да реагираат согласно своите надлежности и заедно да пристапиме кон чистење на одводните канали на територијата на општина Босилово. Како резултат на тоа, во соработка со Центарот за управување со кризи и АД Водостопанство Струмичко поле, пристапивме кон чистење на каналот Јазга, кој што беше еден од главните причинители на поплавите минатата година. Како општина, апелираме до сите надлежни институции да изградиме еден систем на редовно и континуирано чистење на одводните канали со цел во иднина да дејствуваме превентивно и да спречиме нови поплави во овој регион.